Намера или несовесност во Штип уништи над 140 контейнери. Ова е штетата што поединци ја направиле изминатиот период, откако јавното предпријатие ИСАР набави 300 нови садови за исфрлање на смет и ги постави во сите населбени Штип. Предходно знаете дека набавивме во три наврати по 100 контейнери, 300 контейнери од пластика и се покажа како недобро, затоа што голем број од нив граѓаните сами ги уништија свесно или несвесно, така да од 300 контейнери што имавме, ни остана некаде неколку 160 контейнери, значи 140 контейнери некаде беа уништени. Ваквото однесување ИСАР го чинеше 1,5 милиони денари, пари кои предпријатието ги одвои за набавка на 100 нови, овој пат, метални контейнери. Јавното предпријатие ИСАР деновиве врши поставување на нови метални контейнери, со што се врши замена на старите пластични контейнери и тоа на сите места каде што имаме локација за ваков тип на контейнери од 1,1 метар кубен. До сега низ центарот на градот ИСАР постави околу 36 контейнери, а останатите ќе бидат поставени низ другите штипски населби. Сепак, прашање е колку и овие ќе ја издржат несовесноста на граѓаните, зашто уништувањето на контейнери и урбана опрема стана секојдневие. Ние знаеме дека е лошо, но како ги кажеш, кога ја гледам клупите, ја во 8 ноември живеам, палили ги клупите, оштетуват ги сега. За да се тоа за подолг период тоа реше, прво треба уште од основното образование. Значи, воспитувањето и едукацијата е првото. Ма и полиција да биде, и надзор да биде, и се, значи, пак и ке се случува. Значи, воспитувањето од мали нозе. Инако, пластичните контейнери кои може да се користат, ИСАР ке ги дезинфицира и повторно ке ги врати на старите места. За и она што останало да не се уништи, ИСАР апелира на поголема граѓанска свесност и обштествена одговорност.